И покрепо добрините услови за живење во руралните средини, младите масовно се селат во урбаните места со цел да обезбедат посигурна екзистенција. Пред 30 на години од општина со над 18.000 жители, Старонагоричане денес број околу 5.000, од кои едве 400 се млади луѓе. Според жителите, оваа локална самоуправа поседува туристички и индустријски капацитети за вработување на младите луѓе, но се уште треба да се работи на низиното напредување. Како рурална општина, значи како жител на една рурална општина, ги имаме скоро истите услови со, да речеме, во поразвиените општини. Значи имаме пристапни патишта, имаме струја, вода, интернет врска, значи еве гледаме дека се во исто така, значи во нашата општина се средуваат некои работи во кои што би им помогнале на младите да останат, значи центри за нивно дружење. Со цел задржување на младите во руралните средини и подобрување на квалитетот на живење, во јули 2012 година започна проектот да се задржат младите во прекуграничниот регион. Тоа е финансирано од втората компонента ИПА за прекугранична соработка со соседна Бугарија. Според надлежните на проектот пониза анализи за тоа што е горлив проблем во оваа општина, тие сметаат дека тука постои масовно иселување, особено на младите. Со проектот е предвидена реконструкција на стара училишна зграда која беше целосно без вон употреба. И новата намена на зградата е креирање на еден тренинг центар кој всушност би ги обединил и би ги опфатил и би ги собрал на едно место младите од општината Старонагоричане. Соработниците од општината Рила сметаат дека проблемот со двете локални самоуправи е вработувањето на младите по завршувањето на образованието. Но пак това не е причина, нали, младите хора да напускат региона, а е необходимо да останат на място, за да може той да се развива и да търсат начини за развитие, за намиране на работа. Се очекува проектот да заврши во јули годинава, инако општината Старонагоричане во последно време го добива епитетот на туристичко место поради 13 културни локалитети, како што е црквата Свети Ѓорѓи 14 век, испосницата на Прохор Пчински и Костоперска карпа.